Со најразлични воспитно-образовни активности во интерес на раното учење и развој на децата, им започнува денот на децата во детската градинка Виножито. Досега ова градинка во интерес на децата имаат реализирано повеќе активности како посета на противпожарната единица, посета на стационарот за бездомни кучиња, пчеларската задруга Пчелин рај, службата за вакцинација и други активности, вели директорката на ова училиште Софче Димитриева. Дневното планирање се всушност реализација на програмата на детската градинка и во нив се содржани стандарди кои што се реализираат при остварување на конкретната активност. Планираните активности вообичаено од септември до јуни се насочени кон стекнување на знаење и совладување на вештини со акцент на образовниот дел. Додека пак од јули започнува летниот период на престој во градинката, кој вообичаено е резервиран за слободни активности и игри. Заедно со воспитно-згрижувачката и стручна служба одлучивме во летниот период да креираме насочени активности со акцент на игра, забава и вештини. Секоја детска градинка си креира своја програма за работа секоја воспитна година, која што е изработена во согласност со програмата за рано учење и развој, која што ја донесува Министерот за труд и социјална политика, а базирана на стандардите за рано учење и развој на деца од 0 до 6 годишна возраст. При подготовка на нашата програма со стручната служба се водевме од тоа да програмата биде реална и остварлива. Но досега сработеното може слободно да кажам дека не само што ја реализиравме програмата, туку реализиравме и многу активности и остваривме многу соработки кои што воопшто не беа планирани. Овде ќе набројам некои од остварените соработки, како со Средното општинско училиште Димитар Влаков, со кој што реализиравме низа активности. Ќе ги издвојам одбележување на 7 април, Светскиот ден на здравјето и посета на нивната ботаничка градина. Остваривме соработка и со детската градинка Калинка од Валантово и со детската градинка Детска радост од Струмица, со изведба на представата Трите пеперутки, подготвена и изведена од нашите вработени во нашата градинка. Исто така, остваривме соработка и со Територијалната противпожарна единица во Струмица, СВР Струмица, Пчеларска задруга Пчелин рај. Исто имавме и соработка со службата за вакцинација, со кој што реализиравме едно советување за родителите на тема редовна имунизација, секоја доза е важна, каде што родителите има можност да добијат одговор на многу прашања и да се расчистат многу дилеми кои што ги има во врска со имунизацијата на своите деца. И овде особено ќе истакнам воспоставената соработка која што ја имавме со детската градинка Здравје од град Кресна, Република Бугарија, кој што следејќи работата на нашата градинка не посетија на собствена инициатива, се запознаа со активностите кои што ги реализираме во нашата градинка и ги видеа просторните услови. Димитриева вери дека не застануваат со активностите ни во лето и дека секојдневно нивната програма е исполнета со најразлични игри.